Исплатена е повисока капитација за матичните лекари. Зголемувањето на капитацијата Фондот за здравствено осигурување го најави минатата година. Капитациониот бод на матичните лекари се зголеми од 50 на 55 денари. Од фондот велат дека зголемувањето на капитацијата придонесе и за зголемување на бројот на матични тимови во земјава. 40 нови матични тимови во Македонија им стојат на располагање на пациентите. Денеска објавувам пред вас дека сме исклучително задоволни што после најавата за зголемена капитација имаме нови 40 тимови на матични лекари во здравствените ординации низ Република Македонија. Тоа се 40 повеќе доктори кои што ќе пружаат здравствена заштита за нашите осигуреници и тоа се 40 доктори плюс кои што ќе бидат достапни за нашите осигуреници и тоа се 40 доктори плюс распоредени низ Република Македонија кои што ќе допринесе за поголема достапност на здравствената заштита. Стефановски денеска во Велес реализираше средба со претседателката на Здружението на приватни лекари на Македонија. Доктор Чолакова Дервишова очекува соработката со фондот да продолжи и во иднина. Крајниот бенефит, вели, ќе го користат осигурениците кои ќе добиваат квалитетна и навремена здравствена заштита од своите матични лекари. Според неа, зголемувањето на капитациониот бод придонесува за подобрување на условите за работа во приватните здравствени установи. Секое покачување ќе дојде добро на секоја здравствена установа, во зависност колку има пациенти, но во секој случај тоа е едно добро освежување за секоја приватна здравствена установа да може да обноват апаратура, да може да обноват, нели, да имаат повеќе средства, повеќе ампуларна терапија и со тоа да пружаат поголема здравствена помош на нашите граѓани. Зголемувањето на капитацијата е обезбедено од буџетот на Фондот за здравство за 2016 година. За над 1500 матични тимови во Македонија, фондот годишно исплаќа околу 2 милијарди денари.